Почесниот конзул на Македонија во Барселона, шпанецот Марио Деус, е уапсен во Јужна Африка, бидејќи се сомничи дека ги убил своите деца, тригодишни близначиња, јавуваат шпанските медиуми. Порталот кој се повикува на извори блиски до истрагата пишува дека телата на децата ги пронашла нивната мајка во летната резиденција на Деус во близина на Кейптаун. Околностите на убиството на тригодишните близнаци сѐ уште се истражуваат и не се знаат причините за смртта. Деус наскоро треба да се појави пред суд, каде се соочува со три обвиненија за две убиства и за кражба на возилото со кое побегнал. Марио Сезар Деус е почесен конзул на Македонија во Барселона од 6 декември 2012 година. Министерството за надворешни работи на Република Македонија преку амбасадата во Мадрид побара верификација на информациите објавени во шпанските медиуми за наводно апсење на почесниот конзул Марио Деус, обвинет за убиство на двете малолетни деца, од Министерството за надворешни работи и Министерството за внатрешни работи на Кралството Шпанија. По добивање на соодветни информации ќе бидат разгледани опциите за одземање, односно задржување на неговиот статус почесен конзул на Република Македонија во Кралството Шпанија.